Државата делела субвенции за насон, но дел од парите се злоупотребени. Констатирани се неправилности кај 62 земјоделци за сума од околу 50.000 евра, пари кои сега ќе треба да бидат вратени во буџетот. Владата уште во јули ја задолжила платежната агенција во рок од 30 дена да побара парите од некомплетните барања да бидат вратени во буџетската каса. Иако роковите се поминати, парите се уште не се вратени. Платежната агенција досега направила контроли на терен, ги вкрстила податоците со останатите институции задолжени да постапуваат, а велат дека во најкусен можен рок ќе ги финализираат документите пошто ќе се преземат конкретни мерки. Ние како агенција, Државниот земјоделски инспекторат и управата за јавни приходи бевме задолжени, носител е Државниот земјоделски инспекторат на цела ова работа, да извршиме контрола на површините, контрола на приносите, а понатаму значи другите институции, односно пред се УЈП, да види каде тоа е продадено и на кој начин се наплатени средствата. Во завршна фаза сме намечување на податоците меѓу сите овие три институции, за скоро ќе излезат и решенија за поврат на средства таму каде што е најдена злоупотреба. Анасонот е едногодишно растение, а Државниот инспекторат на земјоделија во контролираните 700 хектари површини откриле дека биле собрани 59 тони анасон. При тоа се посочува дека ако се земат сите неповолни услови од овие 700 хектари површини, би требало да се добијат 490 тони анасон, а со моменталните цени на анасонот на слободниот пазар од неговата продажба би се остварил приход од близу 960.000 евра. Дополнително во извештајот на владината седница стои дека контролите на терен се задоцнати, затоа што анасонот е едногодишно растение, а субвенциите се од лани. Па така, кога се вршеле контролите, земјоделците имале засадено други култури. Државата лани дала половина милион евра на 438 земјоделци за да произведат анасон на своите ниви. Меѓутоа, производи на пазарот нема, ниту пак постои начин како да се докаже дека биле произведени.